Пропадна обидот на опозицијската СДСМ да направи театар во законодавниот дом околу англискиот јазик на директорот на Агенцијата за национална безбедност Бојан Христовски. Првата седница на Комисијата за надзор над работата на безбедносните служби, на која новиот директор на АНБ требаше да се соочи со прашањата и дилемите што се отворија во јавноста околу неговото назначување, не се одржа. ВМРО-ДПМНЕ алармираше дека опозицијата го прекршува деловникот. Тие побараа како прва да се стави точката посета на Агенцијата за национална безбедност и Агенцијата за разузнавање. Ги предлагам овие први две точки, значи контрола и надзор над Агенцијата за разузнавање на 3 декември. Точка 2, контрола и надзор, посета на Агенцијата за национална безбедност на 16 декември. Острата и на моменти тензична расправа ја прекина скандалозната изјава на претседателот на комисијата, кој сам си одлучи дека нема да ја стави таа точка, оти немал безбедносен сертификат и не можел да оди во посета на овие институции. Ќе треба да имаме сертификат за тие активности, каде што јас сѐ уште немам безбедносен сертификат. Мислам дека овие работи не треба да ги ставаме во дневен ред. Од СДСМ обвинуваат дека власта побарала промена на дневниот ред со цел да се избегне дебата за поставувањето на Бојан Христовски на позицијата директор на АНБ. ДПМНЕ потврди: Бојан Христовски е незаконски именуван за директор на Агенцијата за национална безбедност. Ова што денеска го видовме на седницата на Комисијата за надзор над работата на Агенцијата за разузнавање и Агенцијата за национална безбедност е чист доказ дека бегаат од соочување за јавноста по ова прашање. Од ВМРО-ДПМНЕ велат дека опозицијата продолжува со грубото кршење на уставот, законите, процедурите, а во овој случај и деловникот за работа на собранието. ВМРО-ДПМНЕ ќе поддржеше иницијативата да се дискутира на оваа точка. Тоа беше недвосмислена намера, тоа јасно го укажавме и јасно го покажавме на самата седница. Она што фрапира е неможноста за една основна потреба за изјаснување согласно деловничките одредби. По жестоката расправа помеѓу власта и опозицијата, Реџепи ја прекина седницата, на која воопшто не стана збор ниту за работата на безбедносните служби, ниту за нивните раководства и на кој начин тие се поставени.